Изгубениот син. Некој човек имал 2 сина. Помладиот од нив му рече на својот татко: "Татко, дај ми го мојот дел од имотот." Па така, таткото ја подели својата собственост и му го даде на помладиот син неговиот дел. Не помина многу време, помладиот син стана, продаде се што имаше и замина за една далечна земја. Таму ги потроши своите пари во длабоко живење. Тој купуваше многу облек. Тој ги трошеше своите пари на коцкање, пиење и жени. Тој направи многу други лоши работи. Кога тој потроши се, голем глад дојде во таа земја и самиот тој почна да гладува. Така тој отиде за да работи кај еден од луѓето од таа земја. Овој човек го испрати да ги пасе неговите свињи. Момчето беше толку гладно што сакаше да јаде од храната на свињите, но не можеше. Кога почна да размислува правилно, си рече себе си: "Мојот татко има многу слуги и сите тие имаат доволно храна, а јас умирам од глад. Јас ќе одам веднаш и ќе се вратам кај својот татко и ќе му речам: Татко, јас грешив против Бог и против тебе. Сега јас не сум повеќе доволно добар и достоен да се наречам твој син. Те молам, дозволи ми да бидам еден од твоите слуги." Така тој ја напушти таа земја и замина кај својот татко. Но кога беше уште далеко од куќата, неговиот татко го виде. Тој се сожали над својот син и потече да го сретне и да го прегрне. Сине мој, дали си тоа ти?" "Да, јас сум." Неговиот син му рече: "Татко, јас грешив против Бог и против тебе. Јас не сум доволно добар да се наречам твој син." Но неговиот татко им рече на неговите слуги: "Брзо, донесете ја најубавата облека и облечете ја на мојот син. Ставете прстен на неговиот прст и обувки на неговите нозе. Заколете згоено теле, ќе направиме прослава и ќе се веселиме. Овој мој син беше мртов и оживе повторно, беше загубен и се најде, и сите тие беа исполнети со радост." Оваа приказна беше кажана од Исус за да ни покаже колку Бог не сака. Тој сака да се вратиме кај Бога. Ние сме како синот во приказната. Сите ние одевме по наш собствен пат, но иако ние сме грешни, Бог се уште не сака. Кога грешното момче се покаја и се врати, неговиот татко го прими радосно. Исто така Бог сака да се вратиме кај него. Поради оваа причина тој го прати Исус да не врати назад кон себе си. Исус умре на крстот носејќи ги болките од смртта поради нашите гревови. На овој начин тој ја прими казната што ние ја заслуживме. Бидејќи тој ја понесе нашата казна, возможно е за нас да бидеме поштедени од таа казна. Ако ние ги отфрлиме нашите гревови и се свртиме кон Исус Христос, тој ќе не очисти. Тој е единствениот пат за враќање кон Бог. Ние мора на вистина да жалиме за нашите гревови во нашето срце. Ние можеме да зборуваме со Бог од нашите срца слично на оваа молитва. О Боже, јас сум грешник, но јас верувам во Исус, кој умре, страдајќи казнет за мене. Те молам, прости ми, поради Исус. Јас го отфрлам патот на гревот. Ќе го следам само Исус. Јас сакам ти да бидеш мој татко. Направи ме едно од твоите вистински деца. Поради Исус те молам. Амин. Патено на жедните. Ако некој е жеден, нека дојде кај мене и нека пие. Кој тој кој зборува вака? Кој тој што се смелува да каже дека може да ја изгасне жедта на било кој човек? Тој е истиот оној кој го изјави ова кај бунарот на жената која дојде да наполни вода. Секој кој пие од оваа вода, пак ќе биде жеден, но кој пие од водата што јас ќе му ја дадам, никогаш нема да биде жеден. Таа вода ќе трае до вечноста. Кој е овој човек? Будала? Шегаджија? Ох, не. Тоа е Исус Христос, Синот Божи. Оној кој е човек, но сепак е и Бог. Тој е оној кој зборува и тој им се обраќа на сите луѓе се жени. Жени за нешто друго. За среќа, за мир, за љубов. Ова беше случај со жената која беше близу до бунарот со која Исус зборуваше. Таа веќе имаше 3 љубовника.
а оној со кого таа живееше во тој момент беше само еден повеќе. Жена за љубов, за разбирање, за мир, за слобода од кривицата, за среќа. Ова беше незиниот проблем. Тогаш Исус и кажа дека тој може да изгасне незината жет. Тој можеше да ја даде да пие од водата на животот. Живот на голема радост, што нема никогаш да заврши дури ни по смртта. Каде бараш одговор за твојот проблем? За проблемот на твојата жет за живот? Како можеш да ја исполниш внатрешната празнина која толку често ти дава мрачни идеи? Кој е навистина заинтересиран за тебе, без оглед кој си ти или што си направил? Дали е можно да бидеш среќен на земјата каде секогаш има омрази, војни и неправди? Жетта е полоша од телесните страдања и е можно да доведе до смрт. И ако ти продолжиш со твојата внатрешна жет, таа ќе те одведе во безнадежност и смрт. Но Исус вели: застани и слушни. Долго време ти влечеш товар од бунарот на овој свет, привремени успеси и задоволства кои траат само за момент. Заприја таа игра која е јалова и безуспешна. Дојди кај мене. Јас можам да ти дадам успех, јас можам да ти дадам утеха и простување. Јас ќе го исполнам твојот живот со мир и задоволство. Дај ми ја твојата чаша, исполнета со кал од лоши и нечисти работи. Јас ќе ја исчистам, ќе ја исполнам и ќе ја претворам во извор каде други жедни луѓе можат да дојдат и да пијат. Кој верува во мене, реки од жива вода ќе потечат од него. Вистинско доживување, исполнување, задоволство до крај. Да се дојде кај Исус, за да ја изгасне нашата жет. И тогаш да се свртиш кон други и да им дадеш да пијат. Исус се уште повикува: дојди каков што си, жеден, нечист, незаслужен. Тој ти вели: секој кој верува во мене нема да биде жеден повеќе. Дали би сакал на крајот на твојот живот да бидеш задоволен? Дали сакаш на крајот да имаш вистински пријател кој никогаш нема да те напушти? Кој по смртта ќе те прими во неговиот рај за секогаш? Рајот е место на радост каде што ти ќе бидеш слободен. Слободен од товари, неуспеси, таги и стравови. Ние имаме само еден живот и тој е краток. Постои само еден начин да живееш исполнето. Тоа е да живееш со Исус Христос. Ставија целата твоја доверба во Него, како во твој Спасител, единствениот која плати казната за твоите гревови со собствената крв. Единствениот кој умре на крстот и победнички воскресна од мртвите, за да можеме ние да имаме вечен живот. Дај му го своето срце нему, кое е тврдо, раздробено, жедно за други нешта. И тој ќе дојде да живее во твоето срце. Тој ќе ја изгасне твојата ужасна жет. Се што треба да направиш е да дојдеш кај Исус. Денес дојди кај Исус Христос, Спасителот на светот, и дозволи му тој да ја изгасне твојата жет. Амин. Што значи да се биде христијанин? Јас се радувам што спасен сум. Јас се радувам што спасен сум. Ако не бев јас со Исус, каде ли ќе бев, се радувам што спасен сум. Здраво, пријателе, дали си ти христијанин? Да. Дали твоите родители се христијани и дали си ти роден како христијанин? Охо, мој пријателе, никој никогаш не е роден како христијанин со раѓањето од неговата мајка. Што мислиш со тоа? Јас не разбирам. Многу луѓе не разбираат дека човек не може да биде роден како христијанин. Всушност тој мора да биде повторно роден за да биде христијанин. Те молам објасни ми што мислиш. Дали личноста треба повторно да се роди откако ќе умре? Не. Важно нешто е ние да бидеме повторно родени пред да умреме. По смртта е премногу доцна. Повторно родени пред да умреме? Никогаш не сум слушнала вакво нешто. Ова повторно раѓање е нешто што само Бог може да го донесе. Но тоа е неопходно и ова е причината за тоа. Секој од нас грешил. Преку лажење, гордост, лутина, страст, идолопоклонство и на многу други начини ние ги прекршивме Божите закони.
Ние грешиме, бидејќи сме духовно мртви. Иако ние имаме физички живот, гревот не отсекува од животот на Бог. Кога Божиот живот влегува во нас, тогаш ние сме родени повторно, но сега духовно. Јас сум многу заинтересирана, кажи ми повеќе. Бог вели дека кога ние ќе умреме, нашите тела се враќаат во прав, но нашите души живеат за секогаш. Личноста која не го примила Божиот живот, ќе оди на местото за казна. Јас сум многу религиозна личност. Моите греови се мали, а моите добри дела се многу. Па јас нема да останам во пеколот за долго. Ох, мои пријатели, оној кој оди во пеколот никогаш нема да го напушти. Бог обезбедил пат за комплетно бегство од пеколот преку смртта на неговиот син Исус Христос. За оние кои го отфрлат Божиот пат, не постои друга надеж. Чадот од нивното мачење се подига во вечни векови и тие немаат одмор ни дење ни ноќе, ни вели Библијата. Поради тоа, ние мораме да бидеме повторно родени пред да умреме. Ако ние сме наново родени во Божиото семејство, ние ќе живееме за секогаш со Бог, бидејќи ние го имаме неговиот живот, ние сме негови деца и дел од Божиото семејство. Навистина ова е она што јас го сакам. Како можам да станам христијанка? За да не направи своји деца, Бог го прати својот единствен син да биде казнет за нашите гревови. Исус ја прими нашата заслужена казна. Тој умре за ние да можеме да живееме духовно. Сега, овој нов живот е понуден како бесплатен дар на сите луѓе. Бог ни даде вечен живот и овој живот е во неговиот син. Тоа ни го вели апостолот. Оној кој го има синот, го има и животот. А оној кој го нема синот, го нема и животот, рекол Исус Христос. На сите кои го примија Исус, нив Бог им даде право да станат негови синови, се вели во Библијата. Признај му ги твоите гревови и тој ќе ги однесе. Покани го Бог да живее во твоето срце и да биде твој господар. Влегувајќи во твоето срце, тој ќе ти даде нов живот. Тогаш ти навистина ќе бидеш наново родена, бидејќи неговиот дух ќе живее во тебе. Тој ќе ти го даде неговиот живот. Ти ќе имаш сила да кажеш не на твоите лоши желби. Ти ќе сакаш да го љубиш и да му бидеш послушна на Бог. Ти благодарам за оваа порака. Ова му беше потребно на моето срце. Јас сакам да го примам Христос во мојот живот токму сега. Ќе ми покажеш ли како да го направам тоа? Да, со драга волја. Ако ти и сите кои ја слушаат оваа касета и изговорат од своето срце следнава молитва, тогаш Исус ќе влезе во срцето и ќе го промени и благослови. Ајде да се помолиме. Ако сакаш, повторувај по мене. Господе Боже, мој Создателе, признавам дека грешев во мојот живот, но сега го чувствувам товарот од мојот грев. Христе, те молам прости го мојот грев и очисти ме. Со вера прифаќам дека ти, Христе, умре на крстот за мене и ја зеде казната за мојот грев. Ти благодарам за сето тоа. Татко мој небесен, прати го Твојот свет дух во моето срце, да ми помогне да живеам во склад со Твојата објавена волја во Библијата. Направи ме Твое дете. Фала за се што правиш за мене, во името на Исус Христос се молам. Амин. Порака од Евангелието. Дозволи ми да ти кажам за еден кој не сака повеќе од било кој друг во светот. Да, неговата љубов кон нас е поголема од љубовта на нашата мајка или татко. Тој е најмоćниот, најсветиот, најбогатиот и најмудриот во целиот свет. Тој е создателот на светот и единствениот кој поседува се во светот. Тој живее од секогаш и тој живее за секогаш. Пред 2000 години Бог погледна долу кон светот и виде дека луѓето беа многу расипани и дека тие секој ден стануваа се порасипани. Тој знаеше дека тие имаат потреба од Спасител за да ги спаси и пастир за да ги води. Така Исус рече: Јас ќе одам и ќе живеам на земјата и ќе ги спасам моите луѓе од нивните гревови. Во небото Исус делеше се со Бог. Тие беа едно во суштина со Бог. Се што имаше таткото, Исус исто така го имаше. Што беше Божја волја, беше исто така волја на Исус. Така Исус остави се што имаше и се симна на земјата. Таму тој беше роден во сиромашен дом, всушност тој беше роден во мал надворешен амбар или штала, зашто немаше соба за нив во куќата.
Исус растеше како сите мали деца. Беше послушен на неговите земни родители и го сакаше неговиот вистински татко со сето негово срце. Кога тој порасна, отиде да им проповеда на луѓето за Бог. Исус им кажуваше дека ако тие би сакале да веруваат во Бог и да го примат неговиот син, да биде нивен спасител од гревот, тие би можеле да имаат живот вечен на небо. Некои од луѓето поверуваа во него и го поканија во нивните куќи, но многу од нив постапуваа со него многу лошо. Беа сурови и немилосрдни кон него и го мразеа зашто тој им кажа дека се грешници. Најпосле тие го фатија и го приковаа на крст. Но, дури и таму, Исус рече: Татко, те молам, прости им. Тој имаше мој да побегне од нивните раце, но тој ги сакаше нив и сите луѓе на светот толку многу, што тој сакаше да ги прими на себе си сите наши казни. Тој им дозволи да го измачуваат него и на крајот тој умре. Но бидејќи тој беше Бог, тој стана од гробот по 3 дена и подоцна отиде назад на небото. Сега спасението е дар. Сите кои го примаат Исус како нивен спасител, примаат вечен живот. Кога ние го примаме Исус како наш спасител, тој го испраќа својот собствен дух во нашите срца да не чува од гревот. Кога ние го примаме Исус како наш спасител, тој го испраќа својот собствен дух во нашите срца да не чува од гревот. Кога ние му веруваме на Исус како на наш спасител и му благодариме нему што ги одзема нашите гревови, ние стануваме деца Божи. Неговите деца го сакаат и го следат него. Дозволи ми да ти кажам за еден кој не сака повеќе од било кој друг во светот. Да, неговата љубов кон нас е поголема од љубовта на нашата мајка или татко. Тој е најмоćниот, најсветиот, најбогатиот. Амин. Разговор со Бог. Застани за момент и размислувај за личноста која ти е најдрага. Бог има дури и поголема љубов и попрекрасен е од таа личност. Тој ни кажа во Библијата: барајте и ќе примите. Тоа е ветување. Тоа значи, моли се на Бога и тој ќе ти одговори на твојата молитва. Ти прашуваш: што е молитва? Тоа е разговор со Бога исто како што би разговарал со твоите татко и мајка или со твојот најдобар пријател. Никогаш не постои време во денот или во ноќта кога тој не те слуша тебе. Ти не можеш да го видиш, освен со очите на твоето срце. Но тој е секогаш близу до тебе и спремен да те слушне и да ти одговори. А еден ден тој повторно ќе се врати на земјата. Тогаш ти ќе го видиш него со твоите очи. Па затоа, за да бидеме Божи деца, нашите гревови треба да бидат опростени и нашите срца треба да бидат очистени. Првата молитва што треба да ја упатиме кон Бог е слична на оваа молитва. Драги Боже, јас сум грешник, но јас жалам за моите гревови. Јас не сакам и понатаму да правам грешни нешта. Јас верувам дека Исус умре за мене на крстот и јас му верувам дека сега ќе го измие моето срце и ќе ме направи Божјо дете. Кога ти се молеше со оваа молитва од твоето срце, и ако навистина веруваш, ти стана Божјо дете. Ти си нова личност однатре. Светиот Дух живее во тебе. Тежината од гревот ја нема. Откако ти си негово дете, ти ќе сакаш да разговараш со него почесто. Ако направиш грев, барај го неговото простување веднаш. Секој ден треба да разапомниш да му кажеш: ти благодарам, и да бараш од него да те чува од гревот. Небесен татко, ти благодарам што ме спаси и што ме направи твое дете. Јас те сакам со целото мое срце. Помогни ми да ти бидам верен и чувај ме од грев. Јас сакам да им кажам на другите луѓе за тебе и секогаш да го правам она што ти сакаш и јас да го правам. Поради Исус Христос јас го барам ова. Амин. Кога си среќен, кажи му на Исус за тоа. Кога си тажен, разговарај со него. Кога си осамен, оди кај него. И кога не знаеш што да правиш, прашај го него и тој ќе ти покаже што да правиш. Тој е твој најдраг и најдобар пријател и сака ти да разговараш со него. Постојат повеќе работи што Бог ги има кажано за молитвата.
Молете и ќе ви биде дадено. Барајте и ќе најдете. Чукајте и ќе ви биде отворено. Очите на Господ се над праведните и неговите уши се отворени за нивните повици. Богатиот човек и Лазар. Кога Исус, Божиот син, живееше на оваа земја, ова е она што тој ни го кажа. Беше еден многу богат човек кој носеше убави облеки и јадеше скапа храна секој ден. Постоеше исто така и еден многу сиромашен човек по име Лазар, кој беше покриен со рани. Тој, Лазар, лежеше пред вратата на богатиот човек, сакајќи да јаде од ронките храна кои паѓа од неговата маса. Кучињата доаѓа и го лижеа неговите рани. Лазар умре и отиде на небо. Богатиот човек исто така умре и беше погребан. Тој отиде во пеколот и беше во големи страдања. Тој извика гласно: "Имај милост кон мене и прати го Лазар, за да го натопи врвот од неговиот прст во вода и да го разлади мојот јазик. Јас страдам во овој ужасен оган." Му дојде одговор: "Има голема бездна помеѓу нас и вас, така да никој не може да премине од овде таму каде што сте вие или од кај вас кај нас. Никој не може да премине од пеколот во небото." Богатиот човек одговори: "Тогаш јас ќе побарам од тебе да го пратиш Лазар кај моите 5 браќа кои живеат на земјата. Нека тој отиде и им каже нив за ова лошо место, за тие да не дојдат на ова место на страдања. Ако некој кој умрел им каже, тие ќе веруваат." "Не," беше одговорот. "Ако тие не и веруваат на Библијата, која е Божи збор, тие нема да веруваат и ако некој се врати од мртвите." Исус исто така кажа: "Вие кажувам вистината, ако вие не се одвратите од вашите гревови и ако не бидете послушни на Бог, вие исто така ќе умрете и ќе страдате казнети во пеколот." Исус Христос се врати од мртвите. Тој страдаше и умре за да ја земе нашата казна. По 3 дена тој се врати повторно во живот и сега тој живее на небото. Секој кој се свртува кон Исус Христос и му е послушен, може да биде ослободен од оваа казна во пеколот. Библијата ни открива дека платата за гревот е смрт, а дарот Божи е вечен живот во нашиот Господ Исус Христос. Тој, Исус Христос, може да не направи нови луѓе со добри срца. Немојте да бидете како грешниот човек кој мораше да страда во пеколот. Тој не отиде во пеколот затоа што беше богат. Тој отиде во пеколот бидејќи тој не веруваше и не се покоруваше на Божиот збор. Лазар не отиде на небо затоа што беше сиромашен. Тој отиде на небо бидејќи тој им веруваше и ги следеше Христовите зборови и заповеди. Одврати се од твоите гревови во овој живот, бидејќи по смртта е предоцна за тоа. Овој живот е многу краток, но животот после смртта е многу долг. Кој е мудар меѓу вас? Оној кој се припрема за подолгата иднина. Библијата вели: "Каква полза има човек ако го добие целиот свет, а ја загуби сопствената душа?" Во што веруваш ти? Во овој момент ти веруваш и имаш доверба во некој или во нешто. Можеби тоа се пари, здравје, позиција, интелектуално достигнување или способност, семејство, пријатели, членство во црква или религија, магии, хороскопи, предскажувачки на судбина и среќа или дури во самата среќа или судбината. Областите на верување, односно доверба, се многубројни и разновидни, но без исклучок сите верувања се промашени, освен ако довербата го вклучува Бог и неговата конкретна волја за нас и за нашите животи. Ти можеш со сигурност да им веруваш на Божите ветувања. Еве некои од нив кои ги извадовме од Библијата. Безбожникот го измачуваат многу неволји, а оној кој се надева на Господа, него милост го обкружува. Барајте го Господа, додека може да се најде. Повикајте го додека е близу. Безбожникот нека го остави својот пат,
а неправедникот своите замисли, нека се врати при Господа, кој ќе му се смилува кон нашиот Бог, зашто тој ќе го умножи опростувањето. Исус рече: Јас сум патот, вистината и животот. Никој не доаѓа при татко ми, освен преку мене. Оној кој доаѓа при мене, нема да го исфрлам, им порачува Исус на луѓето. Зашто Бог е еден и еден е посредникот меѓу Бога и луѓето. Тоа е човекот Христос Исус. Ако ги исповедаме своите гревови, тој е верен и праведен да ни ги прости гревовите и да не очисти од секоја неправда, запишал апостолот Јован. И така, бидејќи сме оправдани преку верата, имаме мир со Бога преку нашиот Господ Исус Христос. И така, покорете се на Бога, спротиставете му се на ѓаволот и тој ќе побегне од вас. Приближете се кон Бога и тој ќе се приближи кон вас. Надевај се на Господа, охрабри се и тој ќе го засвасти твоето срце. Јас велам, чекај на Господа. Бог ни порачува. Ќе те учам, ќе ти го покажам патот по кој треба да одиш. Ќе те советувам, моето око ќе биде над тебе. Ова се само неколку од многуте ветувања кои се наоѓаат во Библијата. Ти можеш да ги прочиташ нив за себе си. Постојат многу други работи во Библијата кои ти треба да ги знаеш. Библијата ни кажува дека ѓаволот е создател на гревот и дека тој е твој смртен непријател, барајќи го секогаш твоето вечно уништување. Исто така, Библијата ни кажува за Бог и за неговата љубов и дека тој е создателот на доброто и праведноста и дека тој го испрати својот син во светот за да те спаси тебе од твоите гревови и да ти обезбеди дом на небото. Дали ти некогаш си им верувал на Божите ветувања? Можеби ти си ја ставил својата доверба во многу работи и во овој момент ти си несреќен, незадоволен и длабоко разочарана личност. Немој да бидеш изненаден што се чувствуваш така како што се чувствуваш, бидејќи тоа е единствениот начин на кој можеш да се чувствуваш. Ти веруваш во она што не е вредно за твојата доверба. Ти треба да ја ставиш својата доверба во Божиот збор, кој е Библијата. Ако ти честно и искрено го направиш ова, ти ќе најдеш вистинска радост и задоволство во твојот живот. Исус рече дека тој е патот, вистината и животот. Нема ли во овој момент да побараш од него да ти го покаже патот, да ти ја открие неговата вистина и да ти даде од неговиот живот? Живот кој е вечен. Тој дојде за таа цел, го даде својот живот за тебе и ќе те прими сега ако дојдеш кај него во вера, признавајќи ја твојата потреба од него како спасител. Исус уште ни порачува: дојдете кај мене сите кои сте уморени и обременети, и јас ќе ви дадам одмор. Тој ти зборува тебе, стави ја својата доверба во него, и тој ќе ги оттргне измореноста и немирот од твоето срце, тагата и депресијата од твојот ум, тежината од твојот дух. Тој им дава одмор, мир и радост на оние кои имаат доверба во него. Тој е достоен за твојата доверба, зашто додека бевме уште грешници, Христос умре за нас на крстот. Тој не сакаше и го даде својот живот за нас, за ние да можеме да имаме мир со Бог и вечен живот. Не одбивај го Христовиот предлог, прифати го и следи го него. Амин. Дали ќе одиш на небо? Мои пријатели, јас ќе ти поставам прашање на кое многу луѓе не можат да одговорат, но тоа е прашање на кое секој треба да одговори. Дали ќе одиш на небо? Божиот збор ни кажува како ние можеме да знаеме. Прво, ти мора да бидеш на правиот пат. Библијата вели: ако веруваш во своето срце дека Исус е Господ и ако исповедаш со својата уста дека Бог го воскреснал од мртвите, ќе бидеш спасен. Исус е патот. Тој кажа: јас сум патот. Никој не може да дојде кај Отецот освен преку мене. Ниеден друг пат не е возможен.
Само Исус Христос е патот до Бог. Ако си исповедал дека си бил изгубен грешник и ако си го примил Христос како твој спасител, ти имаш добар почеток за на небо и си направиот пат. Второ, тука е исто така и надворешниот знак што другите ќе можат да го видат. Тоа е променетиот живот. Погледни наназад и види дали твојот живот е поинаков од кога си поверувал. Бог не само што има намера да ги прости твоите гревови, но тој прави и нова личност. Многу луѓе мислат, ако додадеме неколку религиозни вежби или религиозни обичаи и ритуали на нашите грешни животи, тогаш нашите души ќе бидат осигурани против казната. Не дозволувајте да бидете измамени. Религиозноста нема да те спаси. Само Христос може да те спаси. И кога Тој го прави тоа, ти си очистен однатре. Ти си променет. Ги поправаш работите со својот сосед. Ти имаш нова свест, нови желби и нови задоволства. Третиот начин по кој можеш да дознаеш дека си спасен и дека си на патот кон небото е внатрешниот знак наречен сведочење на Светиот Дух кој дојде да живее во твоето срце. Ова е многу вистинито. Ти имаш чувство дека му припаѓаш на Бог. Сега нема осаменост. Ти си дете на живиот Бог. Тој е твојот татко. Ти разговараш со него со љубов и доверба и можеш да се соочиш со било какво зло без страв. Ти имаш утеха и мир. Ти знаеш дека сите твои гревови се простени. Погледни во твојот собствен живот и види. Ако ги имаш овие три знака, тогаш ти си на патот кон небото. Дали започна исправно? Молејќи го Исус Христос да ги прости твоите гревови и верувајќи дека Тој тоа го сторил. Дали твојот живот е променет, па ти му припаѓаш нему и дали тој сега живее во тебе? Мој пријателе, ако ти не ги наоѓаш овие знаци, дојди кај Исус токму сега за да ти бидат простени твоите гревови. Библијата вели дека ти треба да веруваш во името на Божјиот Син, за да знаеш дека имаш вечен живот. А по ова знаеме дека Тој е во нас, по Духот Свети што ни го дал. Исус рече, оној кој доаѓа кај мене, јас нема да го истерам. Амин. Како да станам Божјо дете? Вистинскиот Бог кој живее на небо и кој е создател на небото и земјата и се што е на нив, испрати порака до сите луѓе од светот. Оваа порака е во една книга наречена Библија, која ни кажува како Бог го испрати својот единствен син Исус Христос во светот за да ја понесе казната за нашите гревови. Тој толку не засака нас, толку многу што тој умре на крстот, за да нема потреба ние да бидеме казнети во пеколот, кое е место на оган и вечно мачење. Потоа Исус воскресна од мртвите и се врати назад на небото, за да биде со Бог, неговиот татко, и сега тој живее таму. Има само еден Бог и тој е тројство. Исто како што ти си еден, но ти имаш тело, душа и дух, така и Бог е еден. Тој е Бог Отец, Бог Син и Бог Свет Дух. Бог кажа дека секој треба да го слави Него и само Него. Сите кои го примаат Исус како нивен спасител од гревот стануваат деца на Бог. Тој, Бог, исто така рече: верувај во Господ Исус Христос и ќе бидеш спасен. Верувајќи во Него и примајќи го во своето срце, ти стануваш Божјо дете и од тој момент тој ќе биде твој небесен татко. Тој ќе ти помага во сите твои грижи и проблеми. Ти можеш да разговараш со Него како со твој драг пријател и твоето срце ќе биде исполнето со мир и радост. Тој ќе го стави Неговиот Свет Дух во твоето срце и ти ќе сакаш да бидеш послушен на Бог. Ти ќе им свртиш грб на сите твои зли навики и стари обичаи и ќе го правиш само она што е правилно пред Бог. Кога ти ќе умреш, ти ќе одиш право на небо да живееш со Него за секогаш, каде што се е прекрасно и среќно. Можеби ти се прашуваш: јас сакам да верувам во Господ Исус Христос, но не знам како. Бог вели во својот збор: човекот верува со срцето, а со устата исповеда. Ти веруваш токму сега, нели? Ти веруваш дека Исус ја зеде казната за твојот грев на крстот и дека тој умре и воскресна повторно за да те спаси.
Сега мора да го исповедаш тоа, мора да го изговориш тоа со твоите устни. Кажи му на Бог, согласно со твојот збор, јас знам дека сум грешник, но јас верувам дека Исус Христос умре за моите гревови и јас сега го прифаќам Него, Исус Христос, како мој единствен спасител. Во моментот кога го правиш ова, твоите гревови се простени и ти стануваш Божјо дете, бидејќи ти веруваше длабоко во твоето срце и го изговори тоа со својата уста. Сега ти можеш да се радуваш и да му благодариш на твојот небесен татко, бидејќи тој те направи негово дете. Но како го знаеш тоа? Бидејќи Божјиот збор го вели тоа. Библијата вели, а на сите кои го примија Исус, им даде право да станат Божји деца, на оние кои веруваат во Неговото име. Како да одам по Исусовиот пат? Дали си веќе верник во Исус? Дали сакаш да знаеш што сака тој ти да направиш? Во Библијата Бог не учи што да правиме. Тој рече дека сака ние да се молиме кон Него секој ден. Моли се наутро кога ќе станеш. Моли се навечер пред да одиш на спиење. Ти може да се молиш во своето срце додека работиш или кога одиш од место на место кога се движиш. Секогаш моли се на Бог во името на Исус Христос. Сакај го Бог со сето свое срце. Сакај ги своите соседи како што се сакаш себе си. Учи ги своите деца за Бог и ако е можно, носи ги на библиските предавања каде се слави Бог. Моли се со другите кои исто така го сакаат Исус. Научи се што можеш за Божјата книга Библијата. Настојувај да им го покажеш на твоите пријатели и роднини правиот пат кон Бог преку Исус Христос. Бог кажа дека неговите деца никогаш не треба да кажуваат лаги или да крадат. Ти треба да бидеш чесен. Работи со своите собствени раце и грижи се за потребите на своето семејство. Ако имаш украдено нешто, врати го назад или плати за него. Ако тргуваш или продаваш нешто, мери многу внимателно. Никогаш нема ми никого. Само Божиот пат е добар. Биди подготвен да им помагаш на другите. Биди добар кон твоите браќи и сестри во Христос. Помагај да се задоволат потребите на Божите слуги кои те поучуваат од Божиот збор. Кога ти го правиш ова, ти му даваш на Бог. Не биди љубоморен или луд. Ако некој постапува лошо со тебе, ти биди добар кон него. Божјата љубов ќе биде во твоето срце. Исус не сакаше и го даде својот живот за нас, дури и кога уште бевме грешници. Тој не сакаше дури и кога бевме негови непријатели. Немој да правиш било што може да го повреди твоето тело. Твоето тело сега му припаѓа на Бог. Чувај го чисто. Дали мислиш дека можеш да продолжиш со користење на алкохол, цигари, дрога и други работи што го повредуваат твоето тело? Твоето тело е храм Божи. Дали е тешко за тебе да престанеш да ги правиш овие работи? Побаре Исус да ти помогне, а неговиот свет дух кој живее во твоето тело ќе ти даде сила да му бидеш послушен на Бог. Ти треба да имаш само една жена и да не посакуваш некоја друга жена. Учи ги своите деца да бидат послушни на Бог и на своите родители. Благодари му на Бог за твојата храна. Биди благодарен за сите работи, бидејќи Бог се грижи за тебе и ти донесува само она што е добро. Немој да бидеш плашлив. Бог е твој татко. Тој има поголема моќ од сите зли духови и од се друго на светот. Верувај му и тој ќе те заштитува. Кога имаш било каква потреба, разговарај со Бог во името на Исус Христос и тој ќе те слушне. Каде и да одиш, кажи им на другите за Исус, па и тие исто така да веруваат во Него.